20 фирми од источниот регион од страна на УJП се запишани на столбот на срамот поради неисплаќање на субвенционираните плати на работниците за месеците април и мај. Проверивме детално и јасно стои дека овие фирми или воопшто не ги исплатиле добиените пари, или им дале символични суми, или пак од парите им задржале добар дел. Изјави директорката на УJП Сања Лукаревска. Во источниот регион има околу 9000 фирми, што значи дека процентот е символичен, но во таа символика во случајов се 37 луѓе и 527.000 денари. Без оглед за колку пари станува збор, тие се наменски и до денар треба да бидат исплатени на сите. Во спротивно, ќе има проблеми. Роковите за исплата се поминати, но им даваме уште една шанса на фирмите парите на работниците да им ги исплатат. Во спротивно ќе уследат записници, нови проверки и реперкусии за сите правни и одговорни лица. Предупреди Лукаревска.